Коста фристайл промовира нова песна, меѓутоа овој пат со малку поинаков контекст, односно поинаква содржина. Овој пат тој пее за чикенбарите, деталите од прилогот кој следи. Коста Фристайлер има нова песна, но овој пат поинаква до станатите негови предходни песни. Песната е насловена гласно запеј ти и е посветена за чкембарите. Па вака, значи идејата потекна, значи бевме инспирирани од лошата ситуација на спортот во Битола што се дешава, значи премногу на ниско ниво сведено, и сакавме преку песната значи да ги мотивираме нашите сограѓани да одат да го бодрат Пелистер, бидејќи ќе паднат на многу ниско ниво и мислевме дека со песната ќе ги поттикнеме се повеќе и повеќе да се крени спортот во Битола, исто така и да ги поттикнеме бизнисмените кои што имаат ете поголеми фирми, компании, голем суфицит, дека ќе помогнат нешто околу финансиската страна и Пелистер ќе оди во нагорна линија. Колку мислиш дека овие навивачки песни уште повеќе ги бодрат играчите подобро да играат? Па мислам дека навивачките песни пред се се тие се таков тој двигател, значи музички двигател што треба да ги поттикне играчите. Додат понатаму бидејќи со тоа се докажува колку значи публиката и музичарите го сакаат спортот и ги сакаат самите спортисти. Мислам дека тоа треба да ги поттикне повеќе и повеќе. Ајде малку се да позборуваме повеќе за песната, значи со кого ја направи, кој ја напиша музиката? Така, значи јас сум текстописец на цела песна. Јас ја рецитирам песната, јас сум артистот, музиката ја направи Иле од Monster Beats. Мастерингот го изврши неговиот брат Миле, значи од Monster Beats. Мислам дека испадна се окей, песната уште сега преку интернет, значи Вајтерот уште од кога ја пуштивме испадна добро, добро прифатена, промовирана е на доста портали, ајде кај вас во вашата емисија во Тера телевизија и мислам дека ќе биде се окей, дека понатаму ќе се промовири и ќе биде добро прифатена. Така, дали веќе имаш слушнато дека песната ја пуштаат на некој надпревар? Па да, требаше, значи, промоцијата требаше да биде на надпреварот со белорусите, со Мешков Брест, али поради технички причини нешто, не знам, не се пушти траката, али сепак преку интернет и во понатамошните надпревари сигурно ќе биде промовирана и ќе биде пуштена и ќе биде окей. Така, и уште едно прашање за крај, значи, што може битолската публика следно да очекува од тоа? Па вака, значи, следно планирам соло проект мој, во кој, значи, ќе биде мојата прва песна од новите, значи, песни, ова е Битола, значи, ова што ми е насловена за чкембарите, и ќе има уште многу траки, значи, планирам соло албум, исто така планирам за брзо време да избацам и спот, а исто така се планира, значи ако се снајдиме со финанси, се планира да се изба и спот за оваа песна, значи гласно запејти за чкембарите што е. Песната е продуцирана од страна на Monster Beat Records, Битола. Па работам јас од 2004-та заедно со брат ми, продуцираме песни, имаме правено на поке артисти од Битола, имаме соработвано со Срби, со американци и добро оди работа. Само за гледачите на нашата емисија, Коста ни го испеа рефренот од песната. Чета маршира, нова победа, гласно запеј ти моја Битола, напред Пелистер, ние со тебе, тука верни се до кречке барите, која лига си, ке те бодриме, не те даваме, в срце те носиме, завезна ме ти, пеат ултраси, чука тапани, игре победи, поздрав до чкембарите, на љубав. Уште една песна која, како што ни изјави Коста, за цел има да ги мотивира чкембарите уште повеќе да го бодрат фудбалскиот клуб Пелистер да се врати во прва лига и како поддршка на сите спортски клубови од нашиот град да победуваат.